Неодлучноста на Европската Унија во борбата со последиците од сегашната имиграцијска криза и интеграцијата на балканските држави ја става под закана безбедноста на Македонија и доведува до стагнација на регионот. Ова го изјави председателот на Македонија Ѓорге Иванов во говорот пред Генералното собрание на Обединетите нации во Њујорк. Според него, повеќе од 20 милиони мигранти од Азија и Африка веќе се во непосредна близина на надворешните граници на Европа, а многу од нив се веќе во Европа и Европската Унија мора да најде начини и механизми да ги заштити своите граници, да ја гарантира безбедноста на коридорите и да ги интегрира мигрантите и бегалците, но да не ги асимилира. Македонија високо ја оценува билатералната помош. Ние преземаме мерки и донесуваме одлуки за заштита на нашата територија и територијата на Европската Унија. Затоа мора да се напомене дека блокирањето на процесот на нашата интеграција и неодлучноста на Европската Унија за справување со миграцијската криза ја загрозува безбедноста на Република Македонија, рече Иванов. Македонскиот претседател додаде дека за да се контролира протокот на имигранти и бегалци низ територијата на републиката е потребно да биде вклучен на армијата во заштита на границата. Тој истакна дека така успеваме да ја гарантираме безбедноста на републиката. Ако ја погледнеме Европската Унија, ќе забележиме дека во неа се појавуваат пукнатини. Европската Унија ги отстрани границите меѓу државите, но не може да ги заштити своите надворешни граници од најсериозните кризи, миграцијската криза и заканата за безбедноста. Миграцијските бранови доведоа до олабавување на европските институции и политики и овие неуспеси се последователни, рече шефот на државата. Председателот на Србија Томислав Николиќ при неодамнешната посета на Македонија рече дека проблемот со мигрантите е заеднички проблем на двете држави и дека треба заеднички да го решаваме. Ваше муке со мигрантите преноси се одмах и на Србија, тоа знаат и сами. Вашите маки со мигрантите се пренесуваат веднаш и на Србија и сами го знаете тоа. Кој Европска Унија добива веќу помош да реши проблем, овие добија мање. Кој во Европската Унија добива поголема помош да го реши проблемот, кој не е добива помала помош. Да ќе ми морат и заедно тај проблем да решава. Така што тој проблем ќе мораме заедно да го решаваме. Било би неприфатливо да Европа затвори своја граница, а ми да останеме отворени. Бидејќи би било неприфатливо Европата да ги затвори своите граници, а ние да бидеме отворени. А неприфатливо и да Европа на пола Европе штити своја граница. А неприфатливо и Европа на пола од Европа да ги штити своите граници. Она е должна да ги штити на почеток. А е должна да ги штити на почеток. А тоа што нас не се примили, нека нас заобиколат. А тоа што нас не примиле, тогаш нека не заобиколат. Председателот на Македонија Ѓорге Иванов во својот говор на 71-то генерално собрание на Обединетите нации го покани грчкиот премиер Алексис Ципрас на гости и порача следниот генерален секретар на Обединетите нации да дојде од Источна Европа.